Ми се чини оваа недела цел свет дебатираше. Хилари дебатираше со Трамп, Катица со Илија, Катица со Милошевски, Катица дебатираше дури и со Солза Грчева од опозиција. Павле со Пандов, Ирена со Пандов, Чом со Пандов, уште со Павле Трајанов не издебатираа. Ама не знае што ти носи денот утре. Никогаш не вели никогаш. Катица се јави, вистина се јави. Да презентира труд од 6 месеци работа. Едва и чекаја ја раскинаа како плен. Да видиме. Извештајот од 16 страни е слика на работата на специјалното јавно обвинителство во периодот до 6 месеци. Знаеш, како и самата да си вели 16 страни, малку да не се, за 6 месеци работа да не е малку, знаеш. Мислам, дури и самата како во тонот си осетја некако. Мислам, пријатели мои, без нималку иронија, атмосферата од сите можни страни, со сечитањето на Катица и гаѓањето со зборови, до остала присобрана багра личеше на детска градинка. Свака ви част, ова е бетер од турска серија, ама ние си ги плаќаме и ќе си ги гледаме. А пушти одговорите да видим, ајде, пушти. Судиот до судот, го молевме судот. Судот рече, судот на 18-ти, пошто судот до апелационен суд. Апелационниот суд, основниот суд, кривичниот суд. Дека судот, кога судот, јасно? Не, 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 не е ова монтажа. Ова е само колку пати рече судот, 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 апелационен, ваков суд, онаков суд, ваков судот, судот. Како резултат од целото излагање, македонската јавност забележа неколку моменти. Пиење вода. Да. Ова го забележа македонската јавност. Ова како реклама за вода слободно може да оди како за вода нешто. Дури ако после се полеј со вода, тоа е то гарантирана успешна продажба. Мислам, човече, доето, јесенска опозициска еротика. Е ова да го видиме. Не, ама, стварно е добро направено. Знаеш, монтажа кој ќе речиш, музика, гест, само лабаво. Знаеш, дека јас се опуштив малку, мислам, стварно е јако измонтирано. Ај дај оваа снимка со одговорите на Јане Вуштинаш да ја видим. Ај, така, пушти, добро, навидо не е ништо. Дај, дај Илија малку. Ајде, дај, зумирај, да. Забави малку, чекај, чекај, чекај. Музика од Бон Джови пушти нешто. Шо било? Не, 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 дај Брајан Адамс малце по-хардкоре. Да, тоа е тоа. А највпечатлив момент ми е како ја гледат пратеничките. Ете, еве, со една опуштена монтажа, што всушност тие прават? Ај да видиме. Доста со расправи. Да одиме со поведри теми. Предизборни ветувања или со други зборови, народот ќе одлучи. Груевски ветува по 5000 евра субвенции за купување електрични возила од над 25000 евра. Владата на Република Македонија ќе дава субвенција за купување на електрично возило и тоа од 3500 евра за секој електрично возило чија набавна вредност е до 25000 евра. И субвенција од 5000 евра за секој електрично возило, чија набавна вредност е над 25000 евра. Сите кои ќе возат електричен автомобил ќе паркираат бесплатно на државните јавни паркинзи, ќе бидат ослободени од плаќање патарина и ќе се движат по приоритетна лента. Како и секој еко загрижен граѓанин, и јас со нетрпение дочекав новата владина мерка. Владина, чекај сега, или предлог беше?
Од премиерот или председателот на партијата, Никола Груевски. Не, не, стварно, луѓе вака, дајте престанете со шарење револуција, одбројувања, глупости пред таму, пред СЈО. Имаме сериозен проблем. Некој на Груевски да му соопшти дека не е премиер. Ама добро, тоа нема врска сега. Важно е програма, програма си имат луѓето. Оти овие од СДСМ ни програма немат. Мислам, друго е ова, значи програма, предвидување, понуди, едно, друго. Значи вака, во ветувањето е наведено дека со 5000 евра ќе се субвенционира секое возило чија вредност е над 25000 евра. Човече, па јас ако имам над 20000 евра за да купам кола, мислиш ти дека 5000 евра нешто ќе ми сменат? Не, нема, субвенционираме бе за спарк од 8000 евра. Ете, плинот од 500 евра, јас сам ќе си го платам, тој не мора да ми го субвенционирате. Ете, нека е мал придонес за пратениците за патни трошкови таму. Може? Ќе имало бесплатни патарини, бесплатен јавен паркинг. Чекај, колку што јас знам, тој хибрид не е вид на птица. Автомобилите нема да летат над автопат таму. Исто како и Opel од 98 што го купив за 1500 евра од Бугарија со предходните мерки на владата. И тој гази и се треска по дупките на патот. Значи, исто го штетуваме асфалтот и со хибридот и со Opelот. Ме сваќаш? Ќе имаме бесплатна регистрација во делот надомес за патишта. Човече, еј, разбери. Хибридот не лета, разбери еднаш. Дај ме некој помлад нека му објасни. Ете таму Диме, тој е дете, валјда прави разлика помеѓу автомобил и птица. Објасни таму. Ќе имат приоритет во движењето во собраќајот. Како? Ќе прочитам уште еднаш. Ќе имат приоритет во движењето во собраќајот, во таа гужва, во тој метеж, во тој хаос. Како? Стварно. Шо бе ќе се движат само по пешачки премини? Ќе има четврто светло, некоја бела неонка на семафорите специјално за нив? На раскрсница пред Соборна ќе им изградат кружен тек специјално само за нив? А овие смртниците ќе чекат уште на семафора, а овие имат предност. Најавените 50 електрични автобуси за градот Скопје нема да предизвикуваат никакво загадување и прават многу помала бучава, сметаат експертите за животна средина. Дополнително, граѓаните ќе имаат поудобно возење поради поголемата комоција. Се добива ефект на трамвај. Со овој проект, кој го најави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, нашиот главен град ќе се вброи во светските метрополи, кои веќе користат ваков превоз. Електрични автобуси има во Кина, Канада, Бразил, Франција, Англија, Италија и уште во голем број други држави. Само Кина годишно става во функција 40000 вакви автобуси. Е, метрополове, метрополо. Нема трамвај во Скопје, нема, ама гледаш, електричните автобуси ќе ти прават ефект на трамвај. Не е битно шо е, битен е ефектот. Но морам да дадам една забелешка. Не е споменато дека во овие нови електрични автобуси ќе има бесплатно возење на пензионерите. Ве молам, немојте така. Дали се тие предвидени како мерка или за пензионерите има нов проект електрични столици? Не, добро, де, ајде, се шегувам, не се лутете, се нема пари за сите таму за пензи. Ајде, мора некој чаре да се презема. А за електричните автобуси, ги има на секаде. Таков извеште има. Не само овде во комшиите, во Швајцарија, Данска, Норвешка. Електрични автобуси има и во Јапонија. Дај да видиме. Види се, ова не е... Не е баш ова електричен автобус, ова е најбрзиот воз во светот кој се движи со 470 км на час, ама нема везе. Има бе во Јапонија, има, во една населба има таму електричен автобус. Сега не ќе се убедуваме, ајде, верба малку, има, има автобус, ајде, има такви електрични сегде. Само во метрополата некакви инвестиции, некакви дешавки, по 7 фонтани на метар квадратен, се прават работи и во другите градови, пријатели мои. Низ Македонија секаде се прави нешто. Па еве ви ја представуваме новата битолска језива фонтана. Шо е работата со печурката? Печурка, делфин и лебед. Од кај се тие символи скопани таму? Чувство за естетика нула. Дека тоа сепак е фонтана, дека има друга намена. Не треба да е тоа само куп камења ставени таму во еден, мислам така, на чукани и одни вода да жуборка. Деме, тоа е фонтана, нема везе. Со печурката шо е работата? Само таа е портокалова. Врагане, шо е руиница, некоја халуциногена е некоја.
Е, битно да се гради нешто, ајде нема везе таму. Се приближуваат избори, додека имате време, пикајте се во некоја поголема и понормална партија, понормална во наводници се разбира. Со кои се проблеми ќе се соочите во периодот ако сте член на мала партија? Проблем со местото на живеење. За време на предизборна кампања, председателот го посетил твоето населено место. Малку кастиш на предизборниот митинг и кога стигнуваш таму, гледаш дека нема место за тебе. Роднините и лидерот го фатиле троседот, на бирото е председателот, на фотелите локалниот председател и неговата сопруга. Од сите 6 души на митингот, само ти ке треба да стоиш. Членарина. Старо математичко правило е дека колку поголема е групата, толку ти се поголеми шансите да забушаваш. Кога локалната организација на твојата партија има 9 членови, одма се знае кој не е платил членарина. И потоа другите 8 ќе те озборуваат. А и стварно треба да плати, затоа што овај месец сметката за струја е дури 400 денари. 400 денари! А партијата сама не е моќна да подмери. Проблеми со кампањата. Не да се проблеми, поради недостатокот на фондовите во партијата, големи се шансите дека на хартија која ќе донесеш од дома и со фломастер кој ќе ти го безбеди партијата, ќе треба рачно да ги пишуваш предизборните ветувања и програмите. А може би на лице место ќе треба да ја смислиш иста цела програма. Ако си креативен, пријателе, смислувај. Транспорт. На главниот митинг во метрополата кој ќе се одржува, на кој има може би повеќе од 200 луѓе од цела држава, мора сам да си кешираш дел од трошокот на бензин. Ти сам си решил да одиш дотаму со автомобил. За разлика од поголемите партии кои имат бесплатен превоз плюс сендвич и пиво. Па се, ти размисли малку. Женска организација, ако си женско во ваква партија, големи си шансите дека ќе си председател, подпредседател, секретар, одма си на позиција. И цело членство на локалната женска организација е на некоја функција во самата партија. Оти сте 5 жени сте. За плюс поени потребно еднаш годишно, за годишнина на партијата, да направиш торта со логото на партијата. Ако не знаеш, порача и речи дека е твоја, нема везе. Ти си во младинска организација, поточно ти си председател на младината. Честито, син или ќерка си на партијски лидер. На партијски, мислам, на таја локалната партија, малата. Оти кој друг би се занимавал со младинска организација во партија која број дури 9 членови? Луѓето не те прифаќаат. Пријателите те зафркаваат, посебно на денот после избори, кога резултатите ќе покажат дека ни најблиското семејство на членовите нема да гласат за партијата. Оние кои не те познаваат, полесно би те прифатили ако си член на секта, отколку на некоја мала партија. Овој дел од емисијата го користам да го посветам на сите оние кои останавте без образование, без диплома од дисперзиран факултет во вашето село или докторат од најблиското бакалче кое е претворено во универзитет и за вас има работа. Еве, отворено ви кажувам кои се работи можете да ги работите, а притоа да не ви е потребно никакво образование. Фудбалер. За разлика од фудбалските гиганти како Лихтештајн и Андора, чии фудбалски репрезентативци работат и како келнери, службеници или таксисти, во македонската фудбалска репрезентација можеш да си професионалец само ако гледаш редовно Лига на шампиони и барем 3 пати месечно добиваш на спортска. Да седниш во најблиската кладилница таму, да блееш во билтенот, да грицкаш таму лајче од кафето, ти си веќе професионален фудбалер. Политичар. Само одбери партија. Не ти треба искуство, не ти треба образование, не ти треба ништо, мислам. Шо е потребно? Амди Байрам си ти. Се пензионираш кога ќе имаш настрана доволно за да не мора да работиш до крајот на животот. За тебе и за внуците до 5-то колено, дури не спечалиш. Некогаш тоа е на 35-та година, некогаш на 55-та. Потоа стануваш експерт. Читаш вестници веќе 20 години, на слава си најгласен, како млад си работел во студентски вестник, си работел. Нормално дека си печен за експерт. Политика, геополитика, теорија на заговор, економија, земјоделие, астрофизика, се се разбираш. Од пиперки до домати, до метафизика, астрофизика. Ако си доволно упорен, може би ќе добиеш и своја емисија на радио, на телевизија, кај сакаш. Ако не сакаш, ќе можеш да се појавуваш во директни јавувања од терен, пред спомениците на Скопје 2014. Сам си избираш. Доктор, само купи мантил од 400 денари и клумпи од 600 и почни да лекуваш. Не можеш да си полош таму докторите со диплома. Препишувај само сигурни лекови како диазепам, објаснувај таму нешто. Од стресот е, препорачувам одмор, витамин С да се напиеш
или под врел туш да постоиш малку. Пешачење многу е битно, ти ќе те јади холестеролот, аналгин, диазепам, витамин С, решение за се. Ако не, тоа тогаш е преладеност, од промајата ти е нешто, мислам. Алтернативен доктор, проповедај враќање кон природата на пациентите, дава им таму чаеви од нане, маточина, мајчина, душица, некои тревки бери од предкуќа, нешто. Ако може би ти нема да ги излечиш, ама никој не умрел од чај пиење. Сигурно ти е. Ако по некоја случајност се излечат и ти бидат благодарни цел живот, напиши книга која ќе е попродавана од делата на Блаже Конески, Петре Андреевски и Славко Јаневски заедно сите. Крсти ја книгата некако од типот, еве неколку предлози. Природата што ме врати во живот. Или од памтивек до денес заборавена медицина. Или со ова се лекувале нашите баби. Тајна крие на 1000 години. Тоа се тие наслови кои штом ќе ги прочиташ на рафтот таму на некој супермаркет, сакаш да купиш леп, прашак билјан и да една книга за здравје да ја имаме дома да ја читаме. Може да се вработиш без никакво образование, советник во државно предпријатие, приватно предпријатие, на градоначалник, министер. Ако некога ще прашат за совет, одговори само со народни поговорки. Дали да преземам нешто за ова? Ни лук јал, ни лук мирисал. Гениално советниче. Работа во портал. Седи и пишувај вакви глупости. Надевај се на најдоброто. Ако не ти се пишува, само копирај готови вести, но биди сигурен да одбереш политичка страна. Мислам да ја одбереш по-добрата политичка страна. Уметник. Ако имаш да вложиш над 500 евра, најди тим да ти напишат песна, гласот ќе ти го средат таму во студио, проверено е ова со 300 пејачи. Ако имаш околу 300 евра, купи апарат, ставај вотермарк на шеја и секоја фотографија. Твоето име и презиме, фотографи. Марин Дьордиевски, фотографи. Фотограф. Ако немаш пари, пишувај поезија или проза. Па на промоцијата на твојата 9-та стихозбирка, дури и роднините нема да тидат на промоција. А, Маријан, да, да, уште една книга издаде, да. Абе, ако, нека има, нека има. Слуштавме дека кој ќе издаде 10-та книга, дека државата телевизор во боја ќе дава. За 10 книги испечатени. Мора да има некаков мотив да те трпат дома, да ти дават 100 денари. Ти дават секој ден по 100 за кафе и за цигариса. Тоа мора некако да те трпат некој. Нутриционист. Кажува е обшти работи. Пиењето на сончогледово масло од шише е лошо. Калинките се подобри од хероинот. И познавај ги сите најнови хитрастенија. Рогач, аронија, нонитахити, алоје вера, спирулина, джинджулина, минджулина. Мислам, со такви термини некој да сврлај се. Екологист. Воочува е очигледни работи. Загадениот воздух е штетен. Загадената вода е штетна, истурањето на химикалии во реките е штетно, зголемениот сообраќај е штетен, фрлањето на ѓубре во природа е штетно, се е штетно, затвори се в соба, седи и тоа е штетно. Мислам, и таков некој. Менаджер за онлайн брендирање. Треба само да знаеш да направиш Facebook страна и Twitter профил и да напишеш висока фактура за тоа. Астролог. Добра професија. Предвидувај обшти работи. Можни се проблеми со грлото, кај јарците. Се разбира дека се можни. Од сите јарци, барем неколку ќе имат проблеми со грлото. Љубов, може би, ќе сретнете. Ќе сретнете нова љубов, нова личност. Нова личност ќе сретнете во животот. Секој ден среќаваме нови личности. Ќе бидеш сигурен дека секогаш ќе те канат путрински емисии, па ќе те дават баби со прашање. Онакви. 27.3.2002. За внучето сакам да прашам. На ниво на бајачка детете доживуваат бабите. Историчар. Цар си во кафански дискусии. Најди таму некоја обскурна личност од историјата која некогаш се поздравила со некој од челниците на ВМРО, а никако не учествувала во ниједна борба и пишувај есеи за неговото влијание врз Македонија. Не мора да е точно, само дави ги. Кога тој се сретна со Николов на мостот, тогаш што ја сврти главата и рече не сакам да те видам, и некои такви муабети. Мотивацијски говорник, пи ги апчињата редовно, за да можеш да гледаш позитивно на животот. И потоа тој хемиски поттикнат позитивен поглед, продавај им го таму на оние кои уште не користат диазепами. После бурата следува сонце, какви ти се мислите, таков ти е животот. Скокни, ќе се појави мрежа, ќе се спасиш. Напиши 10 книги. Зошто да не? Исцелител.
Пуштај ги да пијат вода таму од манастири, од цркви, некој наплаќај за тоа. Оди во овај манастир, напи се, вода ги ти помине, оди во овај, нами изми се, од овај готово. Воен пилот, поради моќноста на нашето воздухоплоство, најверојатно ќе завршиш да леташ таму во кабина за симулација на лет, ако ти е досадно на работното место, ако не, ти само облечи пилотската униформа и импресионирај жени на аеродром, врти се лево-десно, ќе мисла, пилотот, еве го. Се што е поврзано со попис на население, ти мож, и што за попис можеш да работиш, како пописничар. Ако успеш да се вработиш во оваа гранка, може да не мораш ни еден ден да изработиш во животот, директно во пензија си. Само се вработи во пензија, полицаец. Ти требаат истите квалификации како за таксист, минус англискиот. А цел ден да ја правиш истата работа, како таксистот минус иританските муштери, единствен проблем после првата година на служба може да ти биде како да се собереш таму во матизот, да се пикнеш и толку. Диджеј, инсталирај Винамп, спушти две компилации Summer Mix 2008-2009, на криви си ја капате и демек прицкаш таму нешто. Експерт, да. Ја имаш и оваа професија и предходно во листава што ја кажавме, но пазарот на експерти постојано има побарувачка од нови лица и нови експерти. Така да можеш да бидеш во секој момент експерт. Контроверзен бизнисмен. Под контроверзен се подразбира човек кој ги направил парите на незаконски начин и уште не е уапсен. Додека дојде тој ден прави скандали, биди сигурен дека имаш 2-3 вработени кои ќе ги платиш малку повеќе од овие другите, за кога ќе те уапсат да била таму по телевизија дека си бил чесен човек, дека ова е напад за оние кои им смета твојата чесност и така натаму. Медиумска личност, никој не знае зошто секој ден си по медиуми, ама тоа ти носи внимание кое можеш да го искористиш за рекламирање на кинеска шминка со сумливо потекло или второкласен јогурт. Ловец на странски инвестиции. Роуд шоу, она, оди во странство на државен трошок и надевај се дека некоја компанија од некоја земја, онам од Узбекистан, кизне, од Того, дека таја компанија сака да отвори фабрика во Македонија. Ако не отвори, никому ништо. Барем ќе се прошетеш и ќе го видиш светот. Шетај!